Истражувањата на социјалните мрежи ја истакнуваат среда како ден за љубов, бидејќи немногу луѓе токму тогаш излегуваат со надеж дека ќе најдат некој кој им одговара и се смета за ден на самците. А стрелките на часовникот го очекуваат започнувањето на уште едно издание на сцена. Добре дојдовте! Додека почна да се зборува за нивната врска, Дрейк и Ријана повторно раскинаа поради младата манекинка Индија Лав. Вие представуваме скандалозната венчаница инспирирана од Бионсе. Рита Ора полека ја губи својата популярност, без долна облека, пијана и вон себе. Рита Ора во ефтино и вулгарно издание. Останете со нас, следува шоубиз. Откако со месеци беа неразделни, Дрейк и Ријана наводно веќе ја завршиле својата романса. Како што наведува добро информиран извор, на патот на нивната љубов застанала манекинката Индија Лав, чие што вистинско име е Дакота Гонзалес. Екзотичната Индија се пофалила на Инстаграм со фотографија од концертот на Дрейк, како го бодри од бекстејджот. Американскиот печат пишува дека Дрейк и Индија се нераздвоени и дека токму поради манекинката раперот ја оставил Ријана. Ријана и Дрейк се договорија да се гледаат со други луѓе бидејќи повеќе не се ексклузивна двојка. И понатаму имаат емоции еден за друг, но нивните распореди не им дозволуваат ништо посериозно. И понатаму ќе бидат во контакт бидејќи не се знае што носи утрешниот ден, рекол извор за И. Неговата нова љубов, исто како и Ријана, е голема обожавателка на фотографирање и тетоважи, па се чини дека канадскиот рапер има свој тип на девојка. Интересно е дека поранешното момче на Индија, Клиф Диксон, неа ја изневерувал со Ријана, па многумина се прашуваа дали е во прашање чиста одмазда или Дрейк на вистина и се допаѓа на манекинката. Белата боја на свадбениот фустан од секогаш символизирала чистина и невиност. Но дали тоа важи доколку невестата носи бело, а во исто времено е полугола? Нормално е да не се преправаме дека очекуваме сите невести да бидат невини на првата брачна ноќ, а и свадбините трендови почнаа да рефлектираат желбата на жената да изгледа секси, па дури и на патот кон ултарот. Дизајнерот Алон Ливн, кој веќе е познат по своите венчаници, кои повеќе откриваат отколку што покриваат, го креираше фустанот кој е наречен Рај, а вели дека инспирацијата за фустанот му е грчка божица. Да, доколку таа божица се вика Бионсе. Сите забележаа дека фустанот практично ги представува светкавите костими кои Бионсе ги носи на своите настапи, со додаток на материјал кој го покрива задникот. Пејачката со потекло од Косово го изгуби имиџот на примерна девојка, а од онаа која што може да се види по социјалните мрежи, изгледа дека тоа и не е толку важно. Рита Ора имаше бурна ноќ во Лос Анджелес, а од сликите и видеото кое го објави, се гледа дека е вон себе. Не знаеме дали се работи за обично пијанство или користење дрога, но тоа што е видливо е вулгарното однесување на познатата личност, која ја следат мали девојчиња. Таа исто така очигледно не знае што е долна облека, па шета во фустан кој повеќе изгледа на ноќница со делови покриени само со тантела. Рита полека ја губи својата популярност. Несумнено е дека венчаницата беше најпопуларното парче на ревијата, а и веќе знаеме една невеста која дефинитивно би го носела. Невестата чие видео каде таа изведува свадбен танц на песна од Бионсе стана вирално. Да погледнеме за што станува збор. Пејачката и танчерката Мелиса Молинаро е невестата која заедно со незините деверици изведе беспрекорна кореографија од Бионсе. Мелиси девериците беа дури и облечени во стилот на Бионсе со светкави костими, какви што таа ги носи на незините настапи, а настапот беше импресивен. Мелиса
го објавила видеото на својот профил и напишала: «Мојот сопруг секогаш ми кажуваше дека омилена работа му е кога ме гледа како настапувам на сцена. Затоа му ја дозволив најдобрата изведба во животот. Ова е само за тебе». Свадбата на канадската пејачка и танчерка Мелиса Молинаро, позната по учество во ТВ реалити шоу, таа го изненади својот изборник со секси танц. Единствено што можеме да кажеме дека незиниот сопруг е среќен човек. Познатата пејачка Симона Поповска пред извесен период објави фотографии со што најавува нешто ново што ќе можеме да го погледнеме и слушнеме. Симона може слободно да кажеме дека е една од најатрактивните и најзгодните девојки кај нас. Симона денес гостува во сцена. Симона, добре ми дојде. Добро ве најдов. Ти благодарам за поканата, ви благодарам за убавата најава и да ви пофалам уште на телевизијата дека сте буквално светски. Ти благодарам, Симона, ти студираш медицина. Ова ретко се случува кај нас, некој да студира медицина и да пее. Како постигнуваш, бидејќи луѓето што студираат на медицина, рече си ретко наоѓаат време и за кафе? Како постигнуваш? Ова ми е доста често поставувано прашање, но тргнувам од мотото дека ако се сака, се се може. Нормално не е воопшто лесно, треба да се жртвувате од некои работи, но ќе си поставите приоритети и ќе се посветите на она буквално што сакате да го постигнете. Дали изборот со факултетот е поврзан фамилиарно или пак е љубов кон медицината? Не е фамилиарно, е баш љубов кон медицината. Уште од малечка ги сакав двете работи. И нормално не можам ни без едното, ни без другото. Поради тоа се одлучив дека на двете ќе се посветам, па макар и колку да е тешко и макар и колку и да бара жртва од сето тоа. Јавноста те знае веќе 3 години, но откаде започна твојот старт, прв настап, да кажем? Прв настап, 6 години, Распијано рибарче, детски локален фестивал, бидејќи доаѓам и од Охрид. Понатаму сите тие фестивалчиња, меѓу кои беше Златно славеќе, по детската Евровизија, па потоа беше Фешта, Мелфест, Охридфест, Макфест едношка, па воште Скопски, па пак Макфест и така натака. Доста бурен период, морам да кажам, и посебно кога доаѓаат од надворот, бидејќи не сум нели од тука, малце е тешко да ги запознаете сите оние луѓе кои што треба да ви поврзат и да стигнат и да си го одберете својот тим, што е најважно. Но со доволно мотив, со доволно волја ќе постигнете и ќе бидете. Пред мене имам значи две продукциски куќи, на крај одлучив дека најдобро е кога работам само. Пред некоја недела главна тема на социјалните мрежи беше застојот што го направи во центарот на Скопје. Зашто стануваше збор? Стануваше збор за фитосесија која што беше подпишана од Зонде. Истелинзите беа баш одбрани моментално како мој печат, да кажам. Предходно имав исто една таква фотосесија на која што бев прикажана во истелинзите некои препознатливи како мачка, можеше да се кажат. Нели беа комбилизони целосни, сите ми беа гледа на настап и така во тие целосни комбилизони, тоа беше баш како еден мој печат. Оваа фотосесија е токму најава за нов печат, да кажам, на настапите ќе бидам во тие стајлинзи кои што беа на фотосесијата, за да може значи луѓето да се ме препознаат по мојот стајлинг и стил, благодарение на Ива Спасовска, која што застана позади мене. Добро, премногу си згодна. Како се исхрануваш? Како започнува да... Бурно. Мислам, треба да си имате свој режим на исхрана, треба да си го познавате доволно вашето тело, воопшто да не се наслонувате на тие некои си диети или правила на исхрана, затоа што секој организам е различен.
Нормално ќе има еден период кај што ќе правите експерименти, ќе видите што ви одговара, што не ви одговара, но најбитно е да се има повеќе обраци во денот, помалце, да се помали, али повеќе да се. А почетокот на денот е најбитен, тогаш мора да внесете повеќе јагле хидрати за да имате доволно енергија преку целиот ден. Така е. Симона, ти имаш премногу обожаватели. Кои критериуми треба да ги исполнува еден маж за да застане гордо до тебе? Па повеќе критериуми. Не најпрво да биде амбициозен, да знае што е почит, да знае што е љубов, да има свое мислење и свој став и да биде интелигентен. Симона, што е она што треба публиката да го очекува ново од тебе? Два нови синглови, едниот на македонски јазик, другиот на англиски јазик. Но промоцијата ќе биде нели од која ќе помине ова малку што е забуната со поштањето и законите, така натака. Се надам дека се ова што се дешава ќе биде на киспане на позитивна страна и дека ќе можеме да продолжиме нели подобро од сега претходно што беше, дека ќе има нови, се надевам дека надежи за македонската музика, зашто моментално и ние сме во една незгодна ситуација. Треба малце повеќе поддршка од публиката и треба, мислам, дека малце повеќе да се почитува што ние правиме, затоа што сепак ова што го правиме е за нас, за нашиот македонски народ. Која е твојата агенда за следниот период? За следниот период настапите низ Македонија. Еве овој викенд што следува сме во Радовиш заедно со DJ Eric Fox, како да Sound Messenger, се сите оние кои што сакаат да се забавуваат овој викенд, нека повелат. Симона, ти благодарам за твоето гостување во Сина. Јас ти посакувам долга кариера и многу настапи во Македонија и регионот. Ти благодарам многу. Се надевам дека со скоро ќе се видиме за двата нови синглови и заедно ќе ги промовираме. Овде завршува уште едно издание на Сина. Останете со програмата на телевизија Нова, а ние се гледаме утре во 23:30. Добра ноќ.